Мате Римац многу ќари со врзувањето со Порше, но нешто и загуби. Германскиот партнер одлучи неговата марка електрични велосипеди Грејп да згасне. Ова е во согласност со плановите и желбите на Порше да лансира своја линија еколошки возила на две тркала, заради што сите технологии развиени од Римац ќе бидат апсорбирани. Поинаков расплет тешко дека можеше да се очекува, бидејќи Мате Римац сега мора да мисли и на Бугати. Лансирани пред 10 години, велосипедите Грејп беа начин за испробување на идеите што хрватскиот иноватор ги имаше, но сега, со новата организација, за нив едноставно нема ресурси ни за развој, ниту пак за производство. Барем не под капата на Римац, а што Порше ќе искористи, допрва ќе се дознае. Веруваме дека тоа ќе биде максимално можно, бидејќи овие велосипеди беа она што Бугати е меѓу автомобилите, технолошки врвни и доста скапи, со цени кои на некои серии надминуваа 10.000 евра. Пред Порше да стане партнер на Римац, ова оделение вработуваше стотина луѓе и ги продаваше велосипедите во 30-ина земји низ целиот свет.